Почнува комплетното пролетно средување на еден од најубавите плоштади, слободно можам да кажам, во Република Македонија, најширок и најукрасен на некој начин ќе биде, тоа е плоштадот Методија Анданов Ченто. Покрај средувањето на клупи, корпи за отпадоци, канделабри, зеленилото, моментално се поставуваат и округли реклами со слики од Стар Прилеп. Што значи сите овие дрва и околината ќе имаат околу, значи, округли светлечки реклами на кои ќе бидат поставени фотографии од Стар Прилеп, со што сакаме да претставува овој плоштад не само место за движење и собир на граѓани, туку и еден вид туристичка атракција. Како што порано нагласивме, гостинската соба на нашиот град е овој плоштад, а како што ликува на секој добар домаќин, во гостинската соба се поставуваат најубавите и најрепрезентативните работи. Значи, покрај функцијата плоштадот што би ја имал, значи, за јавни собири, јавни збирања, простор за дружење, сакавме да му даеме и нова димензија, нова декорација, односно Прилеп низ годините. Со овие изложбени и заштитни огради околу зеленилото, ги наместивме и фотографии од Прилеп како бил некогаш. И веќе во првите моменти на местењето се оствари целта на кој се наместени. Значи, многу наши граѓани си се најдоја помеѓу тие улички кои се представени на фотографиите. Уште еднаш ќе повторам, значи, градот е жива материја, значи се повторуваат. Ова е баш доказ дека градот е жива материја. Ова е централното градско подрачје низ вековите. Се надевам дека нашите граѓани ќе имаат слух да го почитуваат и да го ценат она што го имаме поставено.